Алфа официјално побара од владата да ни ги испрати архивираните записници од телефонскиот разговор со руските пранкери, за кои Заев тврди дека ги има и оти медиумите може да ги добијат на увид. Тие според Заев ја содржат вистинската слика за целината на разговорот, во делот за МПЦ посебно, за која премиерот тврди дека е сечена и монтирана. Записниците не ги добивме, ниту пак било какво образложение од влада. Прашањето е зошто? Првиот разговор е овде во канцеларијата. Значи, јас сум на работа, побарано е од претседателот Порошенко, наводно од претседателот Порошенко, да стапи контакт со мене, давам термин измеѓу состаноци, кога е, и тогаш разговарам, кај мене седи службеник, најчесто тоа е за надворешна политика Дане Талевски, или ако е некој за европски прашање или европски политичар, се случува да биде Бојан Маричич или дел од другите советници, ја ги спомнувам нивните имиња, кои што водат записник, прво записник за да остави архива во државата и второ да соопштиме на медиумите. Молкот од влада може да значи дека или записници нема, или дека нивната содржина целосно се совпаѓа со разговорот што руските комичари го објавија, па свесно се скриваат. Да, се запишани, записниците стојат и записниците стојат во архивите на владата. Која и да е причината, ова секако не е практикување транспарентност, за која владата секојдневно тврди оти се залага.